Четворица работници се повредени тринава во просториите на фабриката Макстел. По несреќата прошло како откажало опремата на една од дигалките, а потоа стоплениот метал се излеал од казаните и предизвикал пожар. Работниците веднаш биле пренесени во клиничкиот центар, а еден од нив, поради сериозноста на повредите, е задржан на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување. Повредените четворица вработени се соодветно згрижени. Тројца се полесно повредени и се пуштени дома, додека четвртиот е задржан на дополнителни испитувања и е под лекарски надзор. Се наведува во соопштенијето кој го испрати од фабриката. Од противпожарната служба вела дека украо во 7 часот било пријавено дека настанал пожар во просториите на Макстел и дека веднаш интервенирале 12 пожарникари и 4 возила од единицата на противпожарната заштита на град Скопје. Увид извршиле вработени од Државниот трудов инспекторат, како и службите за безбедност и заштита при работа на Макстел.